Господин Деспотовски, да ли можеме да испорачаме на тоа или не? Странска инвестиција во Република Македонија. Ако сакате да зборуваме на таа тема, може да зборуваме многу. Не, сакам да ви кажам реални факти, јас не сум економист. Преспанскиот договор што донесе? Чекайте, малко, што е донесе на Македонија преспанскиот договор? Немојте НАТО да го спомнувате, тоа е јасно. Не, не ви спомнам. НАТО мислам дека е само еве сакам ви кажам веднаш ако ми дозволите. Што се случува со Бугарија? Имаме што затвориле имаме 50%, имаме 50% раст на просечната плата во државата. Врз основа на кои критериуми? 50%. Растечка инфлација. Инфлацијата не пораснала 50% за две години. Е, па добро, економист сум, знам. Одиме на там. Јас не сум, ама знам. Пред две недели имавме подпишување на првата француска странска инвестиција во државата 270 милиони евра. Пред два месеци имавме подпишување на најголемата странска инвестиција воопшто во државата од 500 милиони евра. Значи само во оваа година дополнително во зоните имаме веќе 250 милиони евра годинава, значи само за 12 месеци имаме 1 милиард. Ја ги чекам податоците да заврши, годината, да објавиме кога е растот на платите во рамки на зони. Нешто што е целосно запоставено, а било, да речеме, перјаница на политиките на резултатите на ВМРО-ДПМНЕ од 2017 година. Че во делот на економијата има резултат. И можеме, со задоволство, може да зборуваме уште 2 часа на оваа тема, ако сега. Нема никаков проблем. Меѓутоа, работите се случува. Јас се согласувам. Далеко од тоа дека ние сме стигнале до целта. Имаме уште многу за да стигнеме до целта. Далеко сме од целта, тоа е се проблемот. Согласувам. Меѓутоа, имаме сега моментот предизвици. Имаме енергетска криза, имаме ред други работи што мора проблемот и прашањето со Бугарија, верувам дека ќе го дискутираме. Да, предпоставам, затоа не зборам сега. Затоа велам, имаме конкретен предизвик, пандемијата беше конкретен предизвик. И што покажа? Што видовме? Венко Филипче му аплодиравме и излезе најлошиот министер за здравство. Знаете зошто? Добро, тој е првиот се ВМРОвски советник, така што јас секогаш сум го третирала како експерт, никогаш како социјалдемократ, проверете. Но ете тоа се исто така добри работи што ги земавте од ВМРО ДПМНЕ. Не е важно. Но имаше еден друг момент. Не, не сакам да се шегувам малку на негова сметка. Знаете зошто? Мене ми е прво другар 25 години. Меѓутоа дека испорач во моментот кога на државата и беше најтешко, а тоа беше минатата година, да не се лажам. Знаете што испорача? Знаете како? Популизам гол. Не е така. Популизам не е гол. Не е многу така. Добро Венко Филипче знае сега зашто го зборувам тоа. Им аплодиравме на сите држави, им аплодиравме на сите држави во соседството како се справуваат со пандемијата. Минатата година. Значи не се ситам на никого, не правам компарации никакви. Само една работа ќе ви кажам. Луѓе ни умираат пред клинички центар, значи, господине Деспотовски. Еден живот е премногу, се согласувам. Еден живот загубен што премногу. Што напред Венко? Го фати Ден Дончев, ги, се фатија парите од фондот за здравство. За пандемијата. Е, па ете пандемијата. Ама, нашето здравство е руинирано заради тоа што е разграбен фондот за здравство. Можеме да зборуваме за тоа многу. Зошто за Ден Дончев не одговоривме тема? Зошто Венко Филипче? Венко Филипче зошто не се загрижил да покаже таа своја голема мина, бидејќи толку е така традиционално вустигнати така на тоа. Не покажа ништо, не се согласна. Да, добро, ева, Филипче се повлекува, ќе поразговараме да, и за неговиот наследник. Кога сме кај темата, уште малку само да се задржам, професорка, сакав да ве прашам, де факто и она што вие сами го потврдивте, ВМРО-ДПМНЕ не полага многу надежи во Ковачевски, уште не дојде нели на премиерската функција. Но од друга страна, уште малку околу случувањата на последниот конгрес, Мицкоски си ја забетонира позицијата која можеби му се клатеше одреден период од разноразни реформатори или конгресмени како што нели можевме да забележиме, но станува еден впечаток во јавноста за одредена несигурност во политиките на партијата. Например, еве еден период, да речеме, не го признававте преспанскиот договор и Северна, па сега, нели тоа, викате дека е реалност која не ви се допаѓа. Зошто не излезете со јасен став за ова и оставате простор, да кажеме, во јавноста да постои некој сумнеш дека има политичко колебање? Видете, ние илјада пати сме го кажале нашиот став во однос на преспанскиот договор. Што донесе преспанскиот договор? Еве на господин Деспотовски тоа му го споменав. Тоа е чиста тема на секојдневните дискусии на луѓе, на граѓани, прашања, па и стручна работа. Што донесе? Донесе да има македонски грци и македонци во Македонија, граѓани на република таму тоа, што не сакам да го спомнам Македонија. Е сега, што друго донесе? Дали ни го донесе датумот за преговори за влез во Европска Унија? Не. Само беше пандан за влез на ова што сега го имаме како реалност, а тоа е проблемот со источниот сосед. И тој проблем не се реши како што велеше премиерот Зоран Заев. Туку сега се мултиплицираш. Зошто? Има една сериозна работа, која што секој пат сум ја повторувала, многу често ми замеруваат,
но тоа е историски и значи непомислив факт. Кој не знае историја, кој не чита историја, ќе си ја повторува. Не знаејќи, не сакајќи да се слушне, сакајќи да се направи нешто на брза рака за да се постигне целта, која што верувам дека тој нели со години се обидуваше да постигне да стане премиер. Ја плати прескапо, а ја плативме и сите ние. Така што во моментов тоа е на вистина реалност, уставниот поредок е така конструиран и ВМРО ДПМН треба да го прекрши уставот и законите за да покаже колку тоа нас ни пречи, колку е тоа на нереципроцитетна основа. Но далеко од тоа, тека нас ни е преспанскиот договор нешто што го сметаме за еднаш за секогаш прифатена вистина. Ако веќе гледаме дека на Балканот се креира нов хибриден, нова хибридна форма на нови балкански војни и се креира некоја нова етапа на некаков си нов букурешки договор за сметка на македонскиот народ и за сметка на македонската унитарна држава, тогаш верувајте дека ВМРО ДПМН во следната влада навистина ќе покаже како треба да се постигне респект и меѓусоседски однос кој што треба да се базира пред се на паритетна основа. Но моето прашање на Грција на договорот не само во однос на Грција, Грција е едно прашање. Што нас ни донесе договорот со Бугарија? Ќе разговараме не ли, за тоа. Тој договор беше тој кој што зашто видете, јас се како професор ќе ви кажам бидејќи предавам историја на дипломатија. Секој меѓународен договор има своја каузистичност. Јас би сакала да имам поише простор да зборам на тие теми отколку на пред за економија, но некогаш човек мора и таа тема да чепне. Но она што е суштински е дека едниот договор беше влез во другиот и тоа е играта која што неа предвиде оваа влада. Јас се чудам бидејќи имам и колеги кои што беа таму во околина, за кои што знам дека знаат, зошто не го предвидоа тоа? Секоја државна стратегија која што нема своја 5, 10, 15 годишна визија не може да има успех. И затоа ни се случува денес. Сакате да кажете дека би работеле за да се промени можеби конкретно преспанскиот договор во иднина? Ние како ВМРО ДПМН, јас како Иванка Василевска до крајот на својот живот ќе се борам за македонскиот национален идентитет, за македонскиот народ и за достоинство на сите македонски граѓани кои што почитуваат унитарноста на Република Македонија до крајот на својот живот. Добро, дали имате реплика? Нема да има потреба бидејќи македонскиот национален идентитет е зачуван со преспанскиот договор. Има македонски народ, македонски јазик. Па не сме го читале истиот документ, значи. Па имаме македонски народ и македонски јазик, но истиот документ го читаме објавен. Зошто господине Деспотовски, тогаш беше граѓани на Република Македонија? Не затоа што се македонци. Затоа што имате и македонци исто така. Македонци слеш граѓани на Република Македонија. Зашто тогаш го изводите од матична книга ги имаме оние сртки? Значи јас ви кажам што пишу у пасошка ме. Исто така пишу и македонски јазик, кога што знам. Македонија не знам како подобро да го. Ма знаете како се вилите дека затворањето на договорот со Грција и признавањето на македонскиот национален идентитет ни направило проблем со Бугарија, да. Кој што се го спори. Да, не. Па, ако е оспорено у грчкиот документ, тогаш би требало Бугарите да бидат покомотни со тоа. Они очигледно не се според тоа што го кажувате вие. Не баш, не сте ме разбрале што кажам. Има каузистичност во меѓу договорите кои што беа лиферувани без согласност на македонските граѓани. Ќе ви кажа многу просто. Значи не може да има Бугарија, не може да има Бугарија проблем со нешто што не постои. Значи во моментот македонска нација, македонски граѓани и македонски јазик постојат. И Бугарија, тоа вие што го велите, не реков дека е навистина така, меѓутоа вие велите дека преспанскиот договор бил причина зашто се отворат проблемите со Бугарија? Не, каузистичност. Има едно меѓусебно влијание. Па има, да, точно така. Е, па, цикате, иначе да биле проблематизирани во договорот со Преспа, во тој случај веројатно Бугарија немало причина го отвори тоа да го спори. Видете, вие не ја гледате зад кулисната слика или не ќете да ја прикажете. Значи има тука една друга слика. Ајде. Вака сега ќе ви кажам. Комплексно е прашањето. Прво, јас тоа повеќе пати сум го кажала, го има во записи, можете да проверите. Македонското прашање во моментов се решава од страна повторно на големите сили како и решавање на историска грешка. И во тоа помагаат и многу македонски колаборационисти. Добре. Зоран Заев ја прифати, можеби ќе речам, можеби и несвесно залета, верувајќи дека стварно ќе добие Европска Унија покрај НАТО, и не процени колкава ќе биде штетата по македонскиот народ
како конститутивен народ и по македонските граѓани во однос на европската иднина. И сега имате да на пример што спори Бугарија сега ме интересува. Па вие си го кажете ми не што спори, не, не кажете ми што спорат. Македонскиот јазик, македонскиот идентитет. Значи спорат нешто што постои. Апсолутно. Значи видете, ама добро, тоа е сега реторичко прашање. Не, не, реторичко, не, не, ама не се обидам да разберам како е поврзаноста помеѓу преспанскиот договор и договорот со Бугарија. Епа кажете ми каква е поврзаноста во едниот договор е признаен. Во едниот договор. Постоењето на македонски народ, македонски јазик. Да се откажеме од античкото минато. И се затвори темата со која што се стави... Од античкото минато? Да. Аха, македонското добро. Античко минато. Македонското античко минато, да. Добро. Верувате во тоа дека постоело. Сигурно не знам од кај сте дојдени вие, но тука има многу народ кој што верува во... Јас сум дојден во истото место кај сте дојдени вие, тоа е зад Карпатите, веројатно. Не сум дојден, не сум дојден тука. Не, јас не сум дојден од зад Карпатите. Океј, добро. Може историјата да се светска така вика. Па сега не баш така, но добро, тоа не треба многу време. Словенски јазик зборуваме, меѓутоа не е важно и да не зборуваме да, за нешто што не е вака, видете, да, знаете што е проблематично. Ви на... знаете што ме потресува господин Деспотовски, најмногу од се. Луѓе како вас кои што ќе седнат и така ќе си го постават ова како да е, знаете како, исто како Венко Филипче кога студираше медицина и кога мислеше дека е најпаметен, ама позади себе цела болумента фамилија. Добре. Знаете, со таа ароганција не одите далеку. Треба да одите малку поинако. Треба посуштински да гледате. Македонското прашање е под атак поради лошите политики и немањето на визија на Социјалдемократскиот сојуз предводен од Зоран Заев. Македонскиот народ е нагмечен, стана втор народ, втор граѓанин од втор ред во собствената држава. Ние сме уништени од сите страни поради тоа што немавме визија и свест дека треба да имаме една црвена линија која што ќе стои зад одбранбените ставови. Ја не се доживам кој во вторед во државата, жал ми како ќе бидете вие ТИРС, водите предходни иновации, делевте, па вие сте среќен човек. Да. Добро, уште малку ќе преминеме на темата на Бугарија, но еве професорке, неколку пати го споменавте Венко Филипче, апропо еве конституирањето и на новата влада, партијата на Гаши ги испорача имињата на Илинденска без број, оние што смета дека треба да ги пополнат фотелите. Најмногу внимание предизвика токму наследникот на Филипче, Беким Сали од Алтернатива, и Урхан Муртезани, кој треба да седне на директорското место на МЕПСО. Особено заради тоа што и двајцата доаѓаат на овие челни позиции во време на здравствена и енергетска криза. Што мислите, ќе успеат ли да се справат со предизвиците, особено што еве Сали треба да ги пополни чевлите, ајде така наредски кажано, на Филипче? Јас прв? Да, може. Тоа што го зборувавме, да кажеме, во изминатите неколку недели, ќе го кажеме сега, тоа е дека... треба зборуваме за какви луѓе ни требате, не за кој. Во конкретниот случај имаме две имиња, профилот на луѓето, прочитав само за кои луѓе станува збор, меѓутоа не ги познав лично. Дали ќе видат чевлите? Чевлите се големи заради тоа што се предизвиците големи. Токму заради тоа, да. Коалицијата со Алтернатива е потребна за да се има стабилна влада. Целта е да се постигне секако стабилна влада, подразбила силна држава која што треба да го затвори и прашањето со Бугарија, меѓутоа и да понуди решение за енергетската криза која што ни се случува. И ги гледам работите ни става призма. Така што јас само се надевам дека како дел од тимот ќе придонесат за тоа што се ангажирани, ќе покажат конкретни резултати. Меѓутоа, повторно ќе кажам дека нема да има потреба да ги чекаме следните избори. Ја би сакал и за месец ден од сега, и за два и за три, да седнеме да погледнеме колку кој од нив, и не само они двајца, него сите членови на владата, ќе успеат да придонесат да одредени работи во нивните ресори, зборувам за конкретни резултати, ќе може да се постигне. Значи мора да зборуваме низ призма на тоа што е направено и какви се резултати. Тоа не е многу. Професорка, ВМРО ДПМН, па и вие доста често го критикувавте Филипче, еве што очекувате од кандидатот предложен на Алтернатива, Беким Сали, во однос на справувањето со пандемијата како најистурен играч. Па сега не знам колку ќе трае неговото министерско место и кој да седне на тоа место, колку долго ќе може да зашто се задржи. Зошто не сметате дека оваа влада би била одржлива во следниве 2,5 години? Лично, морам да ви кажам, на пример, за многу работи имам, како да речам, една интуиција. За ова е само моје чувство, не мора да биде така. Значи, немојте да го земете како нешто што мислам дека е дефинитивно така. Не верувам дека оваа власт ќе се одржи, еве вака, ако се конструира, повеќе од 3-4 месеци. Не верувам, максимум 5. Пак ќе кажам, прво треба господинот Ковачевски да си ја измери силата да излезе пред граѓаните. Може ќе победи.
Ме разбирате, значи тука никој не може да прејудицира што ќе се случи, но не сме никако ако сака да владе со социјалдемократскиот сојуз. Сега видите ова сега може ќе ми се види чудно. Јас имам сериозни социјалдемократи кои што ги почитувам и се колеги и пријатели. Јас знам што значи социјалдемократ. Значи за респект, противници за респект. Пред тие луѓе прво ќе треба да ја добие довербата. Втора работа, значи не спорам ја што ќе се случи. Го изгласаа него па, сега го изгласаа како што го изгласаа, но граѓаните не му дале мандат. Ние на пример понудивме претседателот Мицковски понуди една алтернатива, ете да покажеме бидејќи господинот Гаши рече дека му се битни евроинтеграциите, енергетска криза, економска криза и сето тоа. Во ред, ете, нека оди господинот Гаши. Зошто тоа е сега проблем? Па нели беше албанец? Проблем, нели, за етничката припадност се дискутираше. Зошто не му се даде шанса на господинот Ковачевски, кој што како заменик министер за финансии, јас често пати разговаравме, беше пристапен за разлика од арогантната Мила Царовска или од некој, ајде да не ги споменам, са не се ни битни тоа во мемоари. Значи, тој беше многу културен секогаш за буџет, за ребаланс, доаѓаше, седнуваше со секој пратеник, објаснуваше, не се слушуваше за амандмани што сме понудувале. Не, видете, не станува збор за него како заменик министер или како професионалец, како економист. Станува збор за лидершип и за водење на Македонија во еден многу тежок период. Ние имаме една ненормална ситуација. Ние изгласуваме на 6 месеци енергетска криза, не знам, здравствена криза. Значи, вонредната состојба нас не е на месец дена како што е во нормални услови. Туку ние имаме во овој период многу трансфери на нелегални работи кои што се случуваат. Закони по, со европско знаменце кои што блага врска немаат со европски закони и регулативи. Ке ми дозволите, тоа дека сме на тема, ме интересира мислење од Деспотовски за овој предлог на Мицковски што беше за Гаши да биде технички премиер албанец. Мислам дека малце беше неодговорен политички потек и ви кажам и зашто. Заради тоа што не се доживува како искрен потек. И оно што го спомена професорката дека ВМРО и затоа нели рековме дека е добро што го следат сега само дека ВМРО ДПМН се отвара кон сите етнички заедници. Сами го демантиравте прес како споменавте дека се чувствувате како граѓани на вторед во државата. А така што повторно кажам и јас меѓутоа и мнозинството граѓани во држава го доживеа така како неискрен. Зошто не искрен? Толку беше искрен. Сами го кажавте, затоа што внатре, значи, со самата дискусија покажувате колку сте отворени да размислувате надвор од етничката матрица, моноетничката матрица. Ама зошто така размислувате? Сами го кажавте пред 3 минути. Ама зашто го кажавте? Да, простете, ама навистина го водите во погрешна насока, го толкувате во погрешна насока. И за тоа потеја, да имам право да имам мој впечаток, дај Боже да грешам, имам право да имам впечаток, да го беше неискрен потеја. Него беше убит за лов во мат. Имавме такви ситуации предходно господинот Мицковски, така што тука би застанал понатаму, не би сакал да влегувам се и да го напаѓам или да елаборирам зошто го предложил тоа што го предложил. Професорке, зошто упорно инсистирате, односно сметате и како во МРО-ДПМН дека ни е потребна техничка влада која што ќе доведе во предвремени брзи избори, мај или евентуално јуни се роковите кои што и Мицковски ги спомена. Сметате и односно постојано повторувате дека ова е единствен начин за како што велите за излез од кризата. Нема тие дополнително да го оптоварат и буџетот и функционирањето да речеме на цела држава. Во секој случај агонијата ќе продолжи ако ова се остави да продолжи уште подолго. Ако некој навистина сака и секој еден кој што сака Македонија да оди напред, треба да размислува суштински дали понудените две програми и она губитничката која што потоа стана хибридна власт 2017 на Социјалдемократскиот сојуз и таа одминатата година, она програма што која што излегува пред граѓаните, дали се доставени тие очекувања и гласачите кои што ја дадоа довербата на Социјалдемократскиот сојуз, дали денеска се задоволни од сработеното? Јас мислам дека не се. Затоа, во оваа ситуација, особено бидејќи гледаме дека овде тектонски се поместува, пазете, повторно ќе кажам, ниту господинот Деспотовски, ниту вие, ниту јас сме учествувале во тие процеси директно, ниту па сме одлучувале за нив. Ние само ги коментираме. И тука секој од свој агол може да си ги гледа како сака. Но има еден друг момент кој што е многу посуштински. Главните протагонисти од шарена револуција до заведување на младина, до ветување брда и долени, до редење патики пред влада, до не знам што,
Сега ги гледаме дека се качуваат на падобраните и скокаат од авионот. Не остануваат луѓе кои што нема да можат, не верувам дека ќе можат всушност, јас така мислам, дај Боже, еве да грешам, оставам простор. Ќе имаат многу тешка задача да се да расчистуваат туги кашканици, ќе се соочат и со друг тип на проблеми, а ќе ги има проблемите, затоа што тоа ќе се случува таа трансформација, нема да може долго да трае, па ќе кажам, сега нека биде и шеговино кажано, но има функционери таму кој што нема да се дозволат сега да му викаат шефа на Ковачевски, кој што го остале пред врата по 2 сати да ги чека. Добро, сега, и да, тоа е малце, да, да. Значи тоа се внатре партиски работи, кои они си ги зборат самите и ги знаеме. Дали тоа е така, проблем? Па, тоа е проблем. Тоа скокањето па на подобраното во нормални држави се вика и одговорност, исто така. Ама не поднесе нас... одговорност. Значи, понесување на одговорност и понесување на политичка одговорност. Се, можам да разберам, не е атакова кон вас повторна, да не се разбереме погрешно, меѓутоа одговорност... Ако поинтересно за гледачите. Не, добро, меѓутоа, сакам да го задржиме нивото, бидејќи ве почитувам. Одговорноста е збор кој што е за жал туѓ. У домашниот наш политички речник. Сме имале ситуации, меѓутоа факт е дека Зоран Заев е прв председател на влада, актуелен, кој што поднал оставка. Заради изборен пораз или заради поразка на граница, не е важно. И беше оспорувано кога ќе се случи, ве се гледаме дека се случи и во партијата и во владата. Изјавите на, ги споменавте предходно, на Шекеринска, на Царовски, на Филипче. Исто така би ги сфатило контекст и на одговорност. Зашто да сметате... Бихте на местото на Заев вечерта на 31-ви, кога на... најави дека ќе ги поднесе оставките, дали би повикале за оставки за сите зад него што стое? Мислам дека пораката беше многу јасна, затоа што ако првиот човек излезе и каже понесувам одговорност заради тоа што се случи, во тој случај сите останати, бидејќи тоа е личен чин. И нема што го коментираме дали бил исправен или почна луѓето коментираат дали исправен или не, личен чин и тој мора да го почитуваме како таков. И сите останати, и што стоеле позади него и пред него и од страна, не е важно, што учествувале на било кој начин во да кажем, во целиот тој процес, истото треба да го размислат сами за себе, истото треба да си го донесат. Не може да некој не му наметнете политичка одговорност. Може да му наметнете кривична одговорност. Политичка не може да се наметне. Така што, повторно кажем, она што сега се гледа, да кажем, го рековте неколку пати, не ви реплицирав, ќе ви споменам сега. Напуштање на бродот што тон или падобран или кој беа све изразите кои што ги искористивте, оке, што ги користите, би требало да го гледаме од аспект како одговорност. Дете да има шанса на процеси во државата. Затоа викам, значи СДСМ покажа дека во многу ситуации предходно бил предводник на некој работи што за прв пат позитивни процеси се случуваат во државата. Ајде да видиме дали тоа се случи. Значи вие сметате дека оваа влада може да издржи до 2024-та? Веднаш ќе ви кажам, јас согласен, 2020 година СДСМ победен изборите. Тесно победи, ама победи. Победи, така. Победи. Тоа беше пред, пред неполни месеци, пред неполни години. Да. ВМРО доби на локалните избори. Односно, да, доби на локалните избори. Така, оке. Јас кажам, имаме можност, редка можност, ама се случува сега, да за на наредните парламентарни избори имаме можност на надпревар. Не тоа кој е полош или против да гласат луѓето, него централната власт да им понуди што е направено како резултат, а локалната власт која што имате вие да понуди што е направено и што е сверализирано тоа што е ветено. Па еднаш во оваа држава да имаме надпревар во кој што ќе гледаме кој што направил и согласно тоа цениме кој што може да направи за државата. А не само да ветуваме, бидејќи знаете како, имам впечаток јас, меѓутоа мислам дека имаат впечаток и добар дел на луѓето со кои што комуницирам. Не се снаоѓате добро во моментов, главниот град е супер пример за тоа. Меѓутоа верам дека и од други општини е таква ситуацијата. Не се сноѓате баш најдобро со довербата што ја добивте од граѓаните за локално ниво. Имам впечаток исто така, ајде времето нека ме демантира, дека неснаоѓањето на крај ќе ве чини многу. И тоа го знаете однапред. И целото брзање, сега, пошто потоа да имаме предвремени парламентарни избори, може би ќе се свати како бегање ваша од одговорност. За тоа што знаете дека нема да го испорачат. Затоа велам, ајде оставиме време, ајде покажеме ние, пред години и пол беа изборите, не беа пред 5 години. Тоа што е предвидено дали ќе се реализира и како ќе се реализира, меѓутоа покажете и вие.
И па кажам, еднаш на граѓаниве на оваа држава да им понудиме место да гласат против некого, да гласат за некога врз база на резултати што се направи. Господин Деспотов, таков надпревар не треба во државата, пошто тоа ја движи државата надпред. Имаме конкуренција, имаме здрав надпревар. Знаете ли колку? Иначе ако продолжиме да се дискутираме ние кој е подобар, кој е полош, кој зарипал со пазарот. Океј, има и тоа е дел од муабетот. На луѓето ќе сменат канал, ништо нема да им смени утре. Исто ќе биде. Господин Деспотовски, знаете ли колкав е долгот кој што го има оставено Петер Шилегов во град Скопје? Дали го видовте тоа? Не. Извештајат? Не. Добро. Не го видов, не го видов. Да, имаше тврдења Арсовска излезе со некои милионски суми. Милионски суми. Добро. Да, и така и во другите општини. Само се сомнева, баш меѓутоа ајде добро да. Ајде, да видиме ревизиите ќе покажат извештаите сега на крајот од годината, па ќе бидат јавно објавени. Во секој случај тешка е ситуацијата. И во секој случај ние значи не како... добивате мандат за да верат изговор. Не, нема ако изговор. Тргнеме, така јас можеме кажам, да видите... како ја во 2017 година кога дојдов таму наследив празен буџет и можеме зборуваме за тоа уште два дена. Има сериозен проблем во однос на Точно сте знаеле во што влегувате. Ама точно сте знаеле, значи бевте власт на сите во сите тие општини пред 4 години. Значи точно сте знаеле што влегува. Најлошо да влезам и да кажам, а не, ова сега... финансиски дупки. Тоа е едниот момент. А има уште еден момент кој што не смета да го заборави. Долгови. Да, знаеме. Општините направени, да, знаеме. Направени пред 2017 година. Ама не баш, не беше баш така. Така беше. Не беше баш. Добро, ќе видиме како ќе се одвиваат работите на овој план. Ќе ми дозволите професорке на собраниско прашање. Недела на работен ден станува реалност од 1 јануари. Зошто пратениците на ВМРО-ДПМНЕ вчера не гласа за овој закон? Дали може би не можевте да поднесете некои амандмани за да се надогради доколку сметавте дека не е адвокат адекватен? Сепак ова беше и барање на синдикатите, меѓу другото. Да, беше барање на синдикатите, беше една тема која што еден подолг временски период се вртеше во јавноста, па потоа беше трната од дневен ред. Сега веднаш нели се создадува одеднаш услови и се постави како тема. Ќе ми дозволите како пратеник, а не како пратеничка група да одговорам на ова, бидејќи лично размислував како нели треба дали треба да гласам за, против или воздржано. Кога малку подлабоко го прочепкав предлог законот, видов дека таму има добри решенија кои што можат да се прифатат, но исто така има и одредени решенија кои што сакаат доработка и им треба уште малку, значи, форматирање и тоа да биде опфатено се она кое што треба да биде опфатено во законот. Но не е проблемот за работната недела, туку проблемот е за понеделник, вторник, среда, четврток, петок и сабота. Проблемот е што имаме огромен број на конфекции низ државата кои што се без работа и под клуч. Имаме голем број на прашања кои што се поврзани точно со екзистенцијата на луѓето и од младите вие што се дејности, од, како се вика, препродавачи и така натаму и така натака. Например, таму има една небулуза, професорот Здравко Трајановски елаборираше вчера на говорница, може би го слушнавте. Добро, тој и професор на Шумарски повеќе ги разбира тие аспекти, но беше интересен и ми остави впечаток од собраниската говорница. Рече, се во недела алкохол и цигари ќе можете да си купите, ама овош и зеленчук нема да можете да си купите. И каде е тука, нели, равноправност? Значи, така на така. Има одредени недоречености, кои сметам тека во иднина... Сметате дека нема да ги подобри работничките права? Па, мислам дека тоа е повеќе популистичка мерка. Нека биде еве само мој впечаток, но така го доживувам. Малку примирување во одредена нели сфера на граѓани кои што на пример може би ќе осетат извесен бенефит од истото, но исто така ќе отвори добро, и други да, дилеми и проблеми. Добро, таргетот беше 92 речиси посто да бидат офатени со токму со ова мерка. Дали имате реплика, бидејќи влегуваме во последните минути, би сакала околу Бугарија да се задржиме. Да. Деспотовски, бугарското вето станува болна тема за Македонија и покрај може би поумерениот пристап кој што сега го презентира новиот премиер Кирил Петков, сепак оно што станува известно е и што јавно го кажува дека тие не одстапуваат од нивните национални интереси и нивните барања. Од друга страна можеме да го слушнеме министерот Османи кој што изјавува дека и оно
односно признава дека иако може би односите моментално помеѓу Скопје и Софија се на најниско можно ниво, сепак верува дека во јануари може да се најде решение. Паралелно очекуваме и некои одговори на она што фактички го имаме возвратено како тој план 5+1. Е сега како ви се чини? Лажен оптимизам или реални се шансите за решение во јануари? Колку се реални шансите за решение во јануари не знам, бидејќи не учествувам директно во процесот, меѓутоа ќе го качам, ќе го кажам што го имам јас како мој впечаток и мое мислење дека прозорец на можности постои, апсолутно треба да се искористи. Пристапот наш и со преспанскиот договор покажавме дека имаме капацитет и можност и знаеме како да го заштитиме македонскиот национален идентитет, тоа ќе го покажеме повторно во случајот со Бугарија. Она што јас сметам дека треба да се случи сега е јасно да кажеме дека Македонија направи поприлично многу во процесот до сега. Не зборам во процесот со Бугарија, зборам генерално во процесот на пристапување во ЕУ. Но тоа сите го потврдуваат европски челници. Меѓутоа знаете како не тапкаат по рамо, ајде така не да се само за тапкање по рамо, мислам дека треба да бидеме уште погласни. Мислам дека треба да бидеме уште погласни и да кажеме дека да и нашите соседи мора го направат исчекорат. Тоа е број 1. И број 2, да, значи Македонија направи многу. Како никоја друга земја член, кандидат до сега, има на вистина испорачено многу. И мислам дека треба јасно да кажеме и на партнерите во Европската Унија, дека очекуваме и нивна, меѓутоа многу практична и конкретна поддршка, ова прашање се трне од нас, односно се затвори. Тоа значи дека има реално прозорец на можности, верувам дека бугарската влада, ова што е сега актуелна, ново избрана со изјавите кои што ги дадоа, гледа и е насочена кон иднината, не гледа назад во 11 или во 9 век. Нашата влада остана е посветена, добро што имаме зајакната коалиција во собранието, имаме стабилно парламентарно мнозинство, дајте да имаме шанса да го тренеме од маса. Василевска, иако власта не открива што точно ева во моментов сме одговориле на бугарските барања, ВМРО да помена е децидно, односно ја постави резолуцијата во македонското собрание како црвена линија и вели дека се што ќе биде договорено надвор од неа нема да го почитува. Дали ако условот за Бугарија да го крене ветото е вметнување да речеме на бугарите во нашиот устав, нешто што последно е најгласно барање од таму, би гласале за негова промена? Значи не се бугарите проблем во Македонија. Македонците во Бугарија се проблем. Прашањето на Омо Илинден Пирин. Знаете колку вековна, колку простете децениска битката на македонците во Бугарија за признавање на нивниот посебен македонски национален идентитет? Знаете колку фамилија и колку пријатели имам, не само јас верувам, сите ние тука парем или дел од нас. Да, знаете ли бидејќи од бугарска страна постојано еве и од Радев и од сите досегашни челници можевме да слушнаме барем во последниве месеци дека тоа се наметнува како некој многу важен услов, односно покрај говорот на омраза, фалсификување на историјата како што велат, дека еве сметаат дека има негативна селекција кон како велат имаме заедничко минато, да. Па ние како историја тоа го потврдивме, тоа не го кажувам само јас, тоа го кажуваат плејада позади мене. Титани, до Берлински конгрес сите имаме заедничко историско минато, зашто сите сме отомански поданици. Од Берлински конгрес, од формирањето на Кнежество Бугарија, тие си одат по свој пат, а македонското прашање си оди по својот пат. И како што си оди, мислам дека убаво расцвета на Асном 1944-та. Тоа што ние не знаеме да го чуваме, тоа што Блаже Конески ни велеше големо ние името, ке сакаат да ни го земат. И не ги земавме сериозно титаните на нашата историографија, култура, белетристика, кои што, значи, може би најголемата љубов, или ајде, ако не прва, втора, најголема љубов им беше токму Македонија и македонизмот, покажува дека не само во 30 години не совладаа транзицијските олигархи и корупцијата и криминалот, туку и едукативно, образовно пропаднавме многу подоле и заради тоа не можевме да го видиме. Гледате ли вие решение за крај, еве, за овие 6 месеци што се споменуваат? Да, значи, кажем, со Бугарија нема да има решавање. Нема да се реши тој проблем. За да се реши, треба да се предизвикаат други проблеми регионални. Тоа нема да се случи, токму затоа се случува Западен Балкан. Но и за Западен Балкан да се случува, треба отворен да... Балкан, отворен Балкан, простите, Западен Балкан од надвор, да, отворен меѓу нас. Но, ќе ви кажа еден друг момент. И тоа е исто така по знак на прашање, бидејќи ние немаме еден автопат изграден. Еве, пругата кон Бугарија. Еве, добра волја од македонска страна, еве и предизвик за колегата Ковачевски. Нека добро отвори пругата до Бугарија.
нека се отворат автопатите, нека се изгради инфраструктура. Со инфраструктура и со добра економија внатрешна, се човек можеме како луѓе да излеземе на таа друга дебата и да дискутираме што било криво, што било право. И тоа е тоа. Времето ни истече, ви благодарам и на двајцата за гостувањето во Самовистина, повеќе ќе разговараме следна прилика. Ви благодарам. Благодарам. Вам почитувани, ви благодарам за вниманието и за довербата. Имајте пријатна вечер со Канал 5.